Ние бараме докази од Општина Битола кои се несуват на офицерскиот дом во Битола. Односно, неговото одржување, сите преземени действија, како е домо предаден на Обштината, кога е оземен, кога е повторно предаден. И сметам дека во тие писмени докази постојат и материјали кои укажуваат дека напротив, градоначалникот се грижел за тој дом. Дека преземал разни действија за негово реновиране, реконструкција и стично. Друго не би можел кажам, очекуваме дека Обштината ќе ги достави тие докази, бидејќи судот ги бара во оригинал, па потоа ќе видиме како ќе се одвива текот на постапката. Може ли барем бројот да се знае за колку се работи списи и документи? Јас посочив во моето барање дејде околу 9-10 списи и документи кои сметам дека се важни. Меѓутоа го барам и целокупниот предмет, затоа што не знаеме, може би ќе најдеме и други документи и списи кои се во прилог на одбраната. А од друга страна, врз основа на сето тоа, ќе можеме и да дадеме и квалитетна и ефективна одбрана во предметот. Благодарам.